Доколку ве интересира зошто ве носиме во Таранеш, останете со нас. А знаете што се случило? Во 1982 година, во село Таранеш, Дебарско, еден селанец, орајќи ја нивата, се случило да му заглави тракалото од тракторот. Кога слегол да види зошто се случило тоа, забележал човечки коски. Човекот исплашен, пријавил во полиција. Подоцна надлежните на ова место пронаоѓаат гробница. На истата локација е пронајдена и дијатрета. Не знаете што е дијатрета? Дијатрета е римска луксузна стаклена чаша од четвртиот век. Таа е исклучително редок експонат, а во светот се пронајдени само десетина добро сочувани. Вообичаено постојат два типа на ваков тип на чаши. Едните се со релјефен приказ, другите се со мрежест дел. Нашиот пример е од таканаречен келнски тип со мрежест дел, најбогато декорирана. Чашата ја сочинува ѕвонест пехар од белузлаво провидно стакло, мрежаст дел од малахитно зелено стакло, крагна во форма на пелест орнамент од кафеаво умбра стакло и букви од малахитно зелено стакло. Како основа на чашата служи шестлистна розета. Овој тип на чаши служеле за церемонијално пиење и се изработувале по нарачка. Со само тоа, нив не можел секој да си ги дозволи и најверојатно припаѓале на членови на повисокиот општествен сталеж. Вообичаено на овој тип на чаши постои натпис, на кој што текстот отприлика гласи: „Ако пиеш, ќе живееш долго и среќно.“ За жал, на нашиот примерок не се сочувани сите букви, за да можеме точно да кажеме што пишувало, меѓутоа, обично таа е формулацијата која што се претставува на овој тип на чаши. Има една интересна анегдота за конкретната чаша. Тоа е кога била пронајдена во 80-тите години, им била покажана на мајсторите од тогашната скопска стаклара, кои што дале изјава дека е невозможно да се изработи таков предмет во тоа време. Останатите наоди од овој богат гроб моментално се дел од меѓународната изложба Атила во Националниот музеј на Унгарија во Будимпешта.